Обштина Кучани во текот на овој и наредните два месеци ќе ја спроведе акцијата за уништување на комарците од земја и воздух. За таа цел ќе бидат реализирани две акции со авиотретирање и три акции од земја. Првата акција се очекува да биде реализирана наредната недела и истата ќе биде од воздух. Од Обштина Кочани истакнуваат дека се надминати проблемите со тендерската постапка за избор на оператор кој ќе реализира акцијата. Веќе е склучен договор со компанијата Бони Ер од Куманово за авиотретирањето, но дека за праскањето од земја е склучен договор со Центарот за јавно здравје од Скопје. Имаме изберено првостепено еден од овие кои што треба да оператори кои што треба да вршат, меѓутоа оваа година има конкуренција, имаме жалба од другите оператори. Жалбата е до второстепена комисија, за жал не можеме да реагираме додека не се реши проблемот. Значи, институционалење, односно процедурата, правната процедура е во тек. До тој момент мора да чекаме да се заврши процедурата и тогаш кој одлучи второстепената, тој ќе го земеме за оператор. За набавка на необходниот инсектицид и ларвицид, што е одобрен од Бирото за лекови, како и за услугата за прскање против комарците оваа година, Обштина Кочани од собствениот буџет издвои 1 милион и 542.000 денари, што е за околу 200.000 денари повеќе од минатата година. Двете третирања ќе се реализираат одделно, односно со терестриалниот третман ќе се опфати површина од околу 1200 хектари во централното градско подрачје, преградските населби и дел од населените места во општината, додека со авионското прскање се планира да биде опфатена површина од 3400 хектари, површина во градот и населените места во општината.